За втората презентација, посебна чест ми е да го најавам дечкото со едно од најимпресивните бради што ги познавам, што сум го видел во живото, така сериозно. И воедно сум имал честа да работам со него претходно, дечкото е одличен. И презентацијата му е за мене лично доста интересна, стейт машини во контекст на юзер интерфейс. За што точно и како, сам ќе ви раскаже, така да ве молам аплоз за Лазар. Пред се да кажам, мило ме е што се најча in-person meet-up-от и конференциите. Воа мислам дека е култура што треба да продолжиме да не говори. Ако може React Miami да се бере толку многу народ и да прават глупости у Miami, може ми и у Скопје, така? И сакам да му кажам фала многу на Даре, што ме покана, да дојдам да бидам дел од вие настан. Искрено мислам дека ќе бидеме доле у тие помалите соби. Сакам е многу поголемо од тоа што мислев, мала bear with me. Да ви се представам. Јас сум Лазар Николов, софтверски инженер, дизајнер, чиф ВТФ офисер у Codecamp. Вече гавам мојата банда е тука, поздрав Гипо. И воедно сум и кор член во Чака UI, тоа е open source UI framework за React, award winning, доста користен од Web3 дечките, што видим од предходната презентацијата. И денеска ќе зборуваме за една многу свежа библиотека, што се вика Zag.js. Лафам дека е свежа, пошто не ли знаеме сите у JavaScript екосистемот, се дешава нова библиотека секој ден. Епа, вај од вчера. Така да нема ни 24 сата, од каја почти има релиз вчера, че имаме прилика да запознаеме и да видиме што се случува. Така да, ајде почнем. Да видиме која е денешната состојба на фронт-енд индустријата у светот. Срамија, да. Дизайн системите се... Да, дизайн системите стануват все по-интересна и по-користена алатка од страна на компаниите, за да направят деливер на консистентен, аксесибилен юзер експериенс. Така, значи имаме големи корпорации, шо имат много тимови девелоперски, шо имат многу продукти, дел од тие продукти се стари од раните 2000, некои ги почнале у Angular, па сега ќе препишуват у React, меѓу тоа мора дизайн система да биде тие. Така, ако е продукт на Facebook, треба да биде плав. И треба да биде таа боја. И сега, да ги видиме новите фреймворкови. Сите видиш се модерните нови фреймворкови, джо React, Angular, Vue, сите се компонент driven. Така, значи, функционира на база на компоненти. Правиме компонента, джам. Аре, изкористуваме, натре ставаме друга компонента и у компонента и правиме, у ствари, матроска со цела веб апликација, усваредна, огромна, масивна матроска. И тоа е супер. Самиот компонент-дривен девелопмент ни овозможи многу лесно и на фронтенд да правиме реискористливи компоненти, да не би шо име повече пат. Така, ќе направиме една компонента што ќе биде копчето и тоа копче ќе го направиме overuse у цела апликација. Така. Ама тука сега има еден pitfall, што никој не зборува за него. Е тоа е да ги земе сите веб страни у цел свет. Така. Овие модерните React, модерните фронтенд библиотеки. И да ги земеме сите примитивни елементи, што се имплементирани униф. Например, имаме слайдер. Така, имаш слайдер у Facebook, што е направен у React, имаш слайдер на некој си Google продукт, што е файл да е направен у Angular. И сега замислите колку реимплементација на истата компонента се има да се на усветат. Така. Потрошени се многу сати, тимовите да го прават тоа што веќе е направено. Така, да ги регистрират евентите, да имплементират стейт менеджмент и се живо диво, а знаеме дека веќе и предходно имат неколку над 1000 тимови направено такво нешто и знаеме дека и наредните 1000 тимови ќе го направат тоа нешто. Е, сега тука е проблемот. И не сакаме наредните 1000 тимови да измислуват топла вода, отпоново е тоа што има топла вода. Така. Тука влева Zag.js у шеа. Zag.js, уствари, е
нов approach на процесот за дизајнирање на компоненти. Со помош на интересна магија, ти овозможува да не измислуваш топла вода постојано. Тук да се фокусираш, да направиш добри UI компоненти за добар UX и да бидат accessible out of the box исто. У други зборови, Zag.js е колекција на Framework Agnostic UI компоненти, Patterns, како например Accordion, Menu, Dialog, Slider, Switch и така натаму и така натаму, што може да бидат и, што може да ги изкористиш за да го направиш твоят дизайн систем без да се фокусираш на Framework, така. Моментално имаме support за React, за Vue и за Solid.js како фреймворкови. Мада уплане да се шидеме со support. Да видиме која е мотивацијата позади се това. Ако не се гледа, ќе пробам да го зголемам малце текстот. Супер. Јас сум дел од core team на Chakra UI за React, и тоа што не знам Vue.js, па има друго тимче. Ама што се случуваше? Многу пати видиме се сретнаме со багови и со проблеми што корелират со тоа како ни го хендламе стейтот, како ги хендламе сайд ефектите, како ги координираме евентите унатре на ниво на компонента, така. И тие багови ги фиксаме, of course. И сега, иде момент кај што правим лабет со тимот на Vue.js, тоа се едни други дечки што мейнтейнат Chakra UI Vue. Сванаме дека они истите багови ги имат, тоа што меѓусебно се препишуваме. Ако некој направи компонента уедно, тоа истата вадења ставаме у React и vice versa. Така да на едно место, ако има баг, има и на друго место. И што направиме? Истрошиме толку време за еден баг да го фиксиме два пати. И тогаш беше тие моментот кај што секој девелопер, ако жуе неговата најомилена фраза, тоа е it doesn't scale. Ако донесеме нов фреймворк, треба три пати да го фиксаме багот. Ако донесеме четврт фреймворк, тогаш вече вади чек енумерација од самата библиотека. Ама мораше да направиме нешто у врска со тоа. Веруваме дека сите виджети или UI елементи функционираат исто. Например, имаме мени, така, на Facebook менито си функционира така. Ако ти на Airbnb и го изкористим менито, исто е. Може би изгледа различно, ради тоа што си имат своји дизайн системи, ама дали експириенсот е ти? Ако ја кликнам и спадна менито, да, секаде. Ако направам хавер на некој си айтем што има стрелче од десна страна и спаѓа под мене, секаде. Тоа е исто, така. И без разлика у кои фреймворк са они направени, функционират исто. Тоа е ситуацијата. И затоа оствари го, например, Zag.js. За да може таа компонент логик или behavior да го изолираме у чист JavaScript, за да може да го искористиме и да имаме ист behavior у сите фреймворкови што се поддржани, без да имаме такви багови. И ако се десе багче на едно место, ќе се фиксне. И тоа е за мотивацијата. Проблемите што ги видиме у Chakra UI BR е тоа што користеме императивен начин на програмирање. Така, ни треба компонента што е, не знам, копче, а правим у React. Окей, ни треба и користиме на React SDK, ни треба компонента иста, компонента у Vue, а правим отпоново, така, ама користиме на Vue API-та што нема екшн ли потреба от тоа. И размислуваме на кој начин можеме да стигнеме до некој си универзално решение што нема врска со фреймворкот и не користе функционалности на било кој фреймворк. Затоа мораш да избегаме една страна од императивното програмирање, да размислуваме на некој си по-универзално или декларативно програмирање. Кога почнаваме да размислуваме за декларативно програмирање, голем замав взема X-State библиотеката. Не знам дали ја знаете сите, но тоа е много кул библиотека, што служи за да градиш state машини и да пишеш било кој процес со помош на state машини. И на тия начин добиме некоја много голема инспирација за Zag.js да направиме со state машини. Или у нашот случај, за да бием по-фенси, се викат UI машини. И сега, што е state машини?
State Machine е алатка, що ни служи за моделиране на stateful реактивни системи. За да биде State Machine, мора да има конечен брой на стейтови и да има конечен брой на транзиции помежду тия стейтови. Ако има безконечен брой на стейтови, не можеш да опишеш. Така. И сега. Со помощ на State Machine, ние можем да опишеме било кой процес, що е много комплексен, да го сведеме на нещо, що е по-симпл. А можем дори много ситни, мали системи, исто да ги дефинираме со State Machine. И затоа ја днеска донесив еден пример, еден реквизит. Това е нещо, що сите го знаем и го имаме користено изминатите две години. Еден толку глуп и секундарен проблем, продукт, што не ни виче, не ни го перцепираме, така. Меѓу тоа може да го дефинираме, да го опишеме со помош на State Machine. И сега да пробваме. У вие момент, он е у состојба на затворен, така. Сега е у состојба на отворен. Ако го притиснеме бомбицата, сега е у состојба на прасвен, на изпуштање на шо и да е, така. И сега, тоа ни се трите состојби, трите стейтови, шо може вие глуп продукт да биде монет. Така. Ги имаме состојбите, да ги видиме транзициите. Ако сме во затворена состојба, дали можеме да влеземе во состојба, да транзиционираме во состојба на прсте? Не. Че мора да транзиционираме во отворена. Шо значи, една транзиција од затворена е во отворена. Така. Сега сме отворена. Можеме да транзиционираме во затворена, можеме да транзиционираме и во... Не знам как да кръстава, помогнете ми во состојба на прскање, така. Да, и сега, дали од состојба на прскање можеме да транзиционираме во затворена? Не, освен ако има некој друг по-креативен начин, меѓу тоа ја не можам да го да транзиционирам. Така да, видиме дека имаме три состојби, ги опишаме и транзициите измеѓу тие состојби. И последната состојба што дефинираме од отворена кон состојба на прскање, видиме дека и се дешава некој си сайд ефект. Така, испаѓа алкохол од најгоре. Тоа некој си екшен. Така, значи ако влеземе во таа состојба, извршуваме некој екшен, т.е. продуктот прави деливери на тоа што е внатре во него. Така. Значи, ето, со еден пример, од прилика знаеме што се State Machine и како може да ги опишеме и кој е мајндсетот што треба да го имаме за опишување на било што, било кој продукт или процес или у нашиот случај со Zag се компоненти со помош на State Machine. Да тргнеме настрана хигиена, у контекст на програмски State Machine, тие исто треба да имаат и дефинирано контекст. И сега, што е контекстот? Ако знаеме сите React, тоа што е Redux Store-от е тоа е контекстот. Или, basically, тоа е еден централен објект, што имаш пристап до него и ги чува сите битни информации, што ти требат за таа компонента. Ага. И да, State Machine-ите, кој што напомена в Пърджеска, декларативно ги опишуваат behavior-от на апликациите или на компонентите. Сега да видим една малце по-сериозна State Machine. И тоа е слайдер машината. Знаеме што е слайдер. Слайдерот е UI елемент, што ни возможува да бираме вредност у даден рейндж. Така. И сега, кои состојби може да ги има? Чисто онакака што го гледаме и не го чепкаме, значи може да кажем дека он е у idle состојба. Ако притиснеме Tab, самиот браузер ќе го тригерира фокус евентот и ќе влезе во фокус состојба. Така. Додека сме во фокус, ако мрдаме со ако користиме стрелките на тастатурата, може да видиме дека се менја вредноста на слайдерот. Меѓу тоа останува во фокус состојбата. Така, тоа е транзиционира од фокус во фокус, меѓу тоа има една акција што се вика set value. И доколку притисниме со глушцот, со тракпадот, со шо и да е, и мрдаме лево и десно со глушцот, тогаш сме во дрегинг.
состојбата. Ако притиснеме настрана, било каде надвор, тогаш се дешава blur eventот и сме во назад во idle состојба. Така. Да видиме како изгледа state машината за слайдерот. И тука може да видиме. Намерно ставив една состојба што се вика unknown, за која што ќе зборуваме покасно. Таа е вештачка состојба што не можеме да опишеме што е unknown состојба, меѓутоа ако слайдерот не е рендериран на екран, ако слайдерот не постои, ќе искористиме абстрактна состојба што се вика unknown да го опишеме слайдерот што не постои. Ама, што може да видиме, имаме idle, dragging и focus состојби. Стрелките помеѓу состојбите ни ги објаснуваат како како може да транзиционираме и со кои евенти можеме да транзиционираме помеѓу тие состојби. Што значи ако сме во idle состојба, можеме да транзиционираме и во фокус и во dragging. Во фокус доколку се случи фокус евентот, во dragging доколку се случи pointer down евентот. Нели освен стейтови или состојби и евенти, имаме и акции, како например increment и decrement. И set value. Set value користиме додека сме во dragging состојба и pointer move настанот се случи, што значи ја мрдаме вредността на слайдерот. А increment и decrement се случуваат кога сме во фокус состојба и со стрелките на тастатурата лево и десно ја мајаме вредност. И сега че ќе окей, ова не издјака некоја се комплицирана ствар за да извадиш библиотека од мене, така? Може би, у контекст на по-голема фирма ше има повеќе продукти, ше има повеќе фреймворкови, верувам дека ќе ви треба вакво нешто, але тоа што не е, например, од потреба, не да би име толку фенси. И плюс, али тоа што веќе кодот за behavioral кодот е веќе готов, и не мора ти да го измислиш, така? Сега за сега шо видиме, во е едноставно. Ама замисли иде продукт менеджерот и ти вика, слушай, јас сега сакам пред тоа шо дизайн системот ќе прави продукти шо ќе се користат у, не знам, у Саудиска Арабија и они се од десно на лево. Така да сакам и слайдерот да биде right to left, така? Шо значи минимумот ќе биде, нула ќе биде најдесно, максимумот ќе биде најлево, така? Се е mirror effect, окей, седнуваш. Arrow right го третираш ка arrow left. Arrow left го третираш ка arrow right. Од перспектива на стил, рейнджот ти од десната страна на место на левата, че се наредат еден тон, други работи што треба да ја направиш, ама ги правиш. И одиш на продукт менеджерот, му викаш, окей, друже, ева што направи? Че го бива ли? Он вика, окей, че го бива. Ама, заборав да ти кажам дека actually треба и еквилайзер да правиме со истиот слайдер компонент, така да освен хоризонтално треба и вертикално да направим. Ти вече тука губиш нерви и сакаш се откажеш нешто, пробуваш да направиш нешто. Окей, ќе го завртеме вертикално. Кои се работи ги менјава? Тогаш arrow right и arrow left не играат никакво улога тоа, што значи че треба да имплементираш и гардови, ако се случи arrow right и arrow left. И ако вертикално, return. Нишо нема. И че ти се наредат, да, кажа кажа еден тон други работи, шо че изтрошиш много време на нив. И тоа се уствари UI машините, шо пробуваме ние да ги направиме, за да се скрати много голем дел од времето, за да бидат универзални, у било кој фреймворк. И е тоа шо се фокусираме много на accessibility, и секоја веб апликација да биде accessible, properly, имаме прилика и самите компоненти што се имплементират да имат вградени WAI ARIA спецификации. Окей, си се и чартовите, меѓутоа не е презентација ако немаме код, така да ја ви спремав еден едноставен Code Sandbox пример, што буквално слайдер компонентата ќе разглобиме и ќе видиме како се имплементира таа со помош на Zag.js.
за старт инсталираме два пакета. Точно това е React.js проект, че инсталираме Zag.js React и инсталираме NPM пакетът на UI машината, що сакаме да изкористим. Обвия случай това не е Zag.js слайдер. Всекоя UI машина си живее у посебен NPM пакет, така да може и gradually да се имплементира до дизайн система, отнема най-наш, не мора най-наш все да прави. Ги инсталираме тия двете, двата пакета, и импортираме правен машината от обвия случай ни е слайдера машината. И за React импортираме use machine hook-ът, що ни помага да конзолираме тази UI машина и use setup hook-ът. Вие тия хук, това е тази функционалност, ще ви кажа за unknown и за setup транзиция. Basically, що ни трябва обвия случай, да е точно не е някаква си природна не е природна состойба, що можеш да видиш. Между това додека слайдерът не постои. За слайдерът да дойде in existence, потребно е да се рендерира, да има пристъп до window и да може да ги закача сите event listener-и, що му трябват за он да функционира. Така да тая тази состойба на unknown key, що няма пристъп до window и setup транзицията, setup event-от му помага на слайдерът да добие пристъп до window и да ги закача сите event listener-и, за да може да се третира како idle состойба, да биде спремен за работа, за користение. Ева еден пример, кишо користиме use machine hook-от, како аргумент го прачаме slider.machine, самата машина на слайдерът, и имаме дефинирано некои си user context. Ако се сечаваме от предходен път, имаме еден контекст, централен контекст, що ги чуваме сите там уствари во него, воедно и инициалните вредности. Що значи, ако сакам слайдерът да биде от 0 до 100, не може да се грижим ред това, ще дефолтните вредности, между ако слайдерът е от минус 5 до 50, тогаш може да дадиме дефолтна вредност и преко самият контекст може да го направим това. Use Machine Hook-ът ни дава две ствари, state и send. State вариаблата го чува целият state на моменталният state на машината и това паше от десно го имам изпринтано у JSON, че влеземе повече в детали малце по-късно. И имаме send метода, а send методата е на некой начин dispatch. На самата UI машина, со помощ на send, бараш да транзиционира от моменталният стейт до некои си стейт. Доколко е това възможно. Потоа да користиме use setup hook-от, за да може нашата машина да има пристъп до window и да може да ги закача сите event listener-и. Това ще ни даде референца. Тие ще знаят React, знаят, че е mutable ref object. В обия случай имаме HTML div element, защото това и користиме. Нещо use setup е generation hook, що значи може да пуштаме било кой тип, може да биде и HTML button елемент или input и така натаму. Пуштаме send event-от и некой си ID, що ще ни помогне да го идентификуваме конкретно вие слайдер в конкретно той контекст. И после това накрая го добавяме API-то со slider.connect метода, ки ще му ги даваме state и send вариабелите. Що унатре до това да се случва е слайдер машината знае кои са сите не компоненти, туку parts, кои са сите делчиня на еден слайдер. Пошо имаме thumb, имаме tracker, имаме range, имаме лабела и така натаму. Со помощ на slider.connect ние ги креираме сите потребни пропови, props и HTML атрибути. Тука спаджат и тие ще за accessibility. И тоа в овој случай го викаме API. Ако скролнеме надоле, ќе видиме една JSX структура, што користа обични дивови. Тук имаме една лабела, имаме output и имаме еден input, што е скриен. Ни треба input за да чуваме вредността. Али, имаме spread на api.rootprops. Потоа имаме spread на labelprops, api.rootprops.
output props, и control, и track, и range, и thumb, и input, и се е живе дело. Не мора нищо да правим ни увръзка со кастъм ствари, ради тоа што самото API ще ни ги даде сите потребни props, тук спадиш ти event, eventи, например onclick, ondrag и key listener и такви, и исто и други пропови, кои ще ги видиме сега. Ако направим inspect element, ще ми само дали се гледава. Да, може да видиме дека имаме data атрибути, како например data part control, имаме data orientation horizontal, ако беше нели equalizer, ще беше вертикален. И за секој дел од оваа компонента ги имаме вие data атрибути. Плюс, кога што напоменав, исто и самите event listener. И сега, ова е се што треба да направиме за да го донесиме слайдерот во живо, така? Да правим обед за стайлинг. Тоа што имаме JSX, не го импортираме слайдерот, тоа користиме слайдерот директно на нашата апликација. Идејата е не да го направиме нашиот слайдер, без да се грижиме за сите behavior и такви промени. Можеме да користиме inline style, ако, if that's our thing. Или може да користиме, например, CSS модул, што исто така се фреймворкот гости, CSS. Во вие случај јас направив некој си инициален CSS, што го прави вие select this get attack. Тука дата атрибутите, поготово дата парт, ќе ни завршат сериозно многу работа, за да идентификуваме кој елемент, како сакаме да го стилизираме. Of course, можеме да ги користиме и псевдо, како, например, hover и focus visible, и доколку стануваше збор за вертикален слайдер, чи имаме data orientation vertical. Така да че можеме да за секој посебен дел да направиме посебен стайлинг, базирано на ориентацијата. Постојат други машини, например, што имат екстра атрибути као ја, али в овие случаи имаме само data part и data orientation. Okay, на тие начин имаме и стайлинг, тука можеме, освен div, label и такви ствари, може да користиме и UI фреймворкови, како например Chakra UI, наместо да користиме label, може да искористиме, да искористиме текст, со самиот спред на проповите ние ствари го имаме цел, имаме цела функционалност out of the box. И да видиме ствари што има на крајот у state варијаблата. Та ќе зумирам. Гледаме дека... Чекай само да рефреширам. Ок, иницијално шо имаме? Имаме previous value, шо се вика unknown. Се случил setup event и сега сме во idle state. Тоа се случува кога ќе искористиме use setup hook. Доколку, например, стиснеме tab, прво нешто видиме е дека ни е фокусиран thumbbot на самиот слайдер. И десно state variable-та чува предходна вредност што е idle, пошто бевме во idle состојба, се случи фокус, event и сега сме во фокус состојбата. Доколку притиснеме на стрелката за десно, ќе видиме дека previous value е фокус, и сегашниот value е фокус, што значи транзиционираше само во себе си. Меѓутоа се случи event error write со step 1. Тоа значи дека треба да инкрементираме за 1. Кога држиме shift и десно, тогаш ќе видиме дека степот е сега 10. И ова е овој behavior со shift и без shift е генерализиран за сите слайдери. И треба да рачунаш ако го правиш од 0. Окей, ако го притиснеме слайдерот или thumbbot. Сега треба да го кликнат без да тригерирам movement. И секој пат ќе имам movement. Еве сме. Сега може да видим дека предходната вредност на стенка била idle, меѓутоа сега сме во dragging состојбата, тоа што се случил pointer down event. Така,
доколку се движиме со маусот, ќе ги видиме x, y координатите на самиот курсор и ќе видиме дека претходната и моменталната вредност се dragging, т.е. транзиционира само во себе си. И тоа е овој случај, од dragging, кога транзиционира само во себе си. Меѓутоа се случува set value, actionот. И затоа ја добиваме таа нова вредност, базирана на каде е самиот курсор. И ако кликнеме настрана, од фокус состојбата се случува blur event, идеме во idle состојбата и се чува и тоа тоа. Контекстот на слайдерот, например, чува thumb size, direction, сега сме left to right, меѓутоа ако го смениме right to left, сега минимумот е од десна страна и инкрементираме со тоа што дрегуваме или со стрелката одиме налево. Сега ова е обратниот бихевиор. Меѓутоа, не например ништо, ама го имаме достапен out of the box. Можеме да дефинираме минимум и максимум. И друго што имаме степ. Ево го дали е хоризонтален или вертикален, дали е right to left, дали е интерактивен, може да биде и disabled. И се чуват низа од стрингови, што се наредните евенти што може да транзиционираме. Тоа е имплементацијата на слайдер UI машината, некоја си наједноставна што може да биде. Да видиме само и контекстот, user контекстот, што го добиваме од props. Самата слайдер UI машина експорта и тип, што се вика контекст, што може да го употребиме во TypeScript, да наследиме од него нашите props. И затоа функционират овие ствари. И имаме IntelliSense, што имаме дека имаме area label, label by, дали е disabled, focus time on change, IDs, initial value и сите тие ствари што ни требаат за работа машината. И на вие начин у ствари ние имаме сега една UI компонента, што се вика слайдер, што дефинираме само 5-6 дивови, еден input и еден output. Искористиме некоја библиотека што се вика Zag.js, ама out of the box имаме функционалност, дори да направиме кетеринг на арапите што преферират од десно на лево. И тоа е се што имам за оваа презентација. Окей, прашање прво? Машина по некоја UI компонента. Говорете што таа state машина е доволно направена богата, да речеме за конкретно за слайдер. Меѓутоа, ако сакам да има некој друг side effect, пак ќе бидам примамен да користам ивенти, за да се случи нешто, за да можам да направам нешто друго и слично. Ама кога веќе имаме ваква логика, би ми било по-драго ако можам тој граф кој што го покажа, да го екстендам со нов стейт, да му додадам нови лигатури, нови акции, и како го видат, акции би треба да се вика, и да речем, окей, ово е машината за овој слайдер сега, и ако сакам, после можам да ја искористам на едно место. Знам дека го од вчера, дали има индент таков, за да не остане само на некој ригиден сет од бихејвиори кои шо тебе те текнале. Дали има идеја како може тој
граф, преко XT, да го набилда. Колко и да не е практично. Некога ще може да се решава курсът. Да, мислам дека има таков начин. Сега ще проведем. Ева го репото. Да речем репо, че да найдем слайдер машината, че изкористим на бия контекст. Да добиваме контекст от какво параметър на самата дефолтна функция, шо експорта. Той контекст моментално се спреда само у контекст property на самата машина. Що значи не можем моментално да дадем дали нови компютър филдови, дали нови активности и стейтовите се тия, що се предефилирали. Навигайл, ева фокус и сите транзиции помежду фокус и нарънните стейтови се дефинирали тук. Така да моментално нема начин да се екстенда, едино що най-търти решение е да дойде. Вземеш бия код, да направиш с твоите усилия. Да, няма моментално начин. Между това е един от фичерите, що дефинитивно е дискутиран за имплементация. Кога? Не знам. Сега имаме две open source библиотеки за maintenance. Мада мислям дека може да не помогнете вие. Това друго имплементирано. Пошто сме от вчера. Най-неблагодарната работа во open source е contributors. Така да прима, отворен се за PRC и би било супер да контрибуирате. Ако сакате било како фичер. Да, дефинитивно. И с било кои прашани во врска со open source контрибуции, дали за чакра или за ЗАГ, е тоа шо пуштањето на ваа библиотека ќе повлече много работи се. Прво сакаме да имаме повече машини, не само тие шо ги имаме, шо моментално имаме, значи, Accordion, Dialog, Editable, Menu, Number Input, Pin Input, Popover, Slider, Range Slider, Tabs, Tags, Input, Toast и Tooltip. Сигурно постават много други UI елементи, шо се чести, шо се користат, шо ни нямам машини за нив. Идеята е да направим машини за нив, така да че ни треба луѓе за градење на тия машини. Втора работа, всекој славик девелопер знае одредено ниво на Angular. Моментално нямаме саппорт за Angular, така да че ни треба и добри славик дечки со големо искуство на Angular да овозможе и Angular како фреймворк. И трета работа што овој релиз го повлекува е што сите компоненти во Chakra UI, зборувам React и Vue, ќе треба да се рефакторират, да се користат Zag.js, така да работа има еден тон и контрибутор има малце по малце. Да, кој е заинтересиран за контрибуција, let me know. Facebook не користам, ама на Twitter сум цело време активен. Врачам на DMs. Сега што не сум од човеците што игнорират и ако ме пишат. Постојано врачам на DMs. Ева го мојот профил, ако немате акаунт, креирајте си без пари. Чо, кликнете follow копчето и тогаш ќе ви испадне меседж копчето. И тогаш ќе ви одговорам на сите прашања. Заинтересиран исто и да ви помогнам со контрибуциите, доколку сакате на пера програма или такви ствари. Ако можам на индијците да му помогнам, зошто да му помогнам на наши дечки од Македонија. Посебно за почетници подобар офер, амин. Чисто еднакво од искуство да ви кажам. Прашање некој друг? Се е јасно? Окей. Пред затварање на официјалниот дел, очигледно дека не ни сбркаат, беше целиот пич на ивентот, сакам да ви се заблагодарам уште една што во толка број ви има, зашто сварно сум изненаден и благодарение на сите што шерува, посебни на слайс уште еднаш. Минатиот ивент имаше стотина од прилика, сега така, убаво го пробивме тој број кој што гледам. Сварно сум среќен на темата, ама више не е бита пинана конференција и почнува тоа да ме прави малце анксиозен, окей.
И така, още еднаш, благодарност до сите и уживайте во остатокот од вечерта, разговарайте ми по себе, и до се...